Ajde, slava ti, tatko, tatko nebesan, Gospode Isuse Hriste. Slava ti, Gospode Isuse Hriste. Slava ti, Isuse. Te sakamen, Gospode Isuse Hriste. Nije sme sobrani po tvojata ljubav, Gospode Isuse Hriste. Согласни сме дека ни е потребна Твојата сила да слезе врз секој еден од нас. Татко, ако сум син Божји, да слезе Духот Божји, да слезе оган од небесата, да ја кренеш Твојата молитвена војска, да излееш од небесниот пехар. Ние сега простуваме на сите. Простувам. Покажи ми кому не сум упростил. Се покајувам. Покажи ми што не сум покајал, Господе Исусе Христе. Се покајувам за гревовите на моите предци. Не осудувам. Си простуваме едни на други. Ние ја прифаќаме Твојата волја. Ние сме согласни да не научиш да војуваме, да излееш сила од небесата. Овој дом е Твој молитвен дом. Во моето срце да дојдеш, во срцата на овие луѓе. Господе Исусе Христе, да не научиш како се победува со љубовта. Слава ти, Господе Исусе Христе. Согласни сме за исцелување на секој еден од нас, да не одврзеш од прангите на сатаната, да ја примиме сета сила, полна радост, полна возраст Исусова, да можеме да бидеме молитвени војници на Исуса Христа. А сега се молиме едни за други по двајца, па ќе видиме како ќе не води Духот. Фатите таму како сте. Мир во ова срце. Се што не е од Исус да замине веднаш, да не се враќа. Согласни сме, Татко, во името Исусово, дека на Христијан му е потребно исцелување. Мирот Твој му е потребен. Да влезе во Твојот спокој, да биде во Твојата сила, во Твојата радост, љубовта да го преплави. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово и не враќај се повеќе. Кажи, бегај од мене, Сатано. Во името на Господ Исус Христос, не враќај се повеќе. Јас му припаѓам на Исус Христос. Здрав сум и исцелен во Исус Христос. Ова срце му припаѓа на Исус Христос. Оваа душа му припаѓа на Исус Христос. Мојот татко е се мокни од Бог. Исус е мојот Господ и Спасител. Слава ти, Господи Исусе Христе, што го исцели Ѓорги, Цаци, што ја научиш сите како да се молиме едни за други. Те сакаме, Господе Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Ти благодариме, те љубиме, што излеваш сила, татко. Слава ти, Господе Исусе Христе. Слава ти, Исусе, ти благодариме, те љубиме. Ти благодариме за ова душа, што му даваш мир, сила. Мар, Сатано, Богдан, не за сатаната и смртта. Слава ти, Исусе, овој ум, овие очи, уши, срце, ум, да ти служат тебе. Ова уста да исповеда за Господ Исус Христос. Слава ти, Господе Исусе Христе, те сакаме, Исусе, ти благодариме. Слава ти, Господи, мојот татко е се мокни од Бог. Исусе, дојди во моето срце. Исусе, мојот Господ и Спасител. Се што не е од Исус да замине од мене. Се што е од Исус нека остане. Согласни сме за исцелување на целата заедница. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе, ти благодариме што даваш благослов врз Марија да служи, да работи, да прими сила, да ја прими Твојата радост. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Ти благодариме што овој јум, ова срце, ова душа, овие раце, ова тело е храм на Духот Свети. Да прими сила, да ти служи, да се радува. Те сакаме, Господи Исусе Христе, што го благословуваш и љубиш во сила, во радост, да го крепи семејството, да носи луѓе, да се радува со тебе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе, согласни сме. Слава ти, Исусе, да положи испит. Слава ти, Господи Исусе Христе. Те сакаме, Исусе, ти благодариме. Слава ти, Господи Исусе Христе, што даваш сила, исцелување, мудрост, љубов за цело семејство. Татко, ти знаеш што треба да се направи. Согласни сме за исцелување, ти благодариме. Твојот мир, твојата мудрост, твојот дух, согласни сме сите да не води. Го отворам срце, дојди, Господи Исусе Христе. Дојди во моето срце. Слава ти, Исусе. Ти благодариме што им даваш сила на семејствата, на керките, на внуците. Те љубиме, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе, што даваш нови сведоштва, што сме здрави и исцелени. Те сакаме, Господе Исусе Христе, те љубиме. Исусе, ти си цар. Слава ти, Исусе. Ја примаме Твојата сила, Твојата радост, вера. Те сакаме, Господе Исусе Христе, ово јумово срце. Да остане во Твојата љубов,
Te ljubime, Gospod Isuse Hriste, što ne obleva Tvojata sila, Tvojata radost iz Angelina i za caci. Slava Ti, Isuse! Isuse, Ti predavam se! Dojdi vo moje to srce! Eve Ti go srcevo, eve Ti ja dušava, Tvojata radost da ja živeam, Tvojata ljubav da me preplavi, sakam da rabotam za carstvo to Božjo, se kreva vojska so trudnici, te sakame, Gospod Isuse Hriste, ne za satanata i smrta, da za Isus, po našite srca vo semejstvata, te sakame, Gospod Isuse Hriste, predavame se, partneri, roditelji, vnuci, kjerki, sinovi, sve Ti predavame imoto, te sakame, Gospod Isuse Hriste. Te ljubime, Gospod Isuse Hriste, Ti blagodarime što otvaraš služba, a sega se molime za Viber grupa.